Нити знаат што е држава, нити знаат како да ги штитат националните државни интереси. Вака председателот на Демократски сојуз Павле Трајанов го коментира владењето на СДСМ ДУИ. За францускиот предлог решението го гледа кај стратешките партнери на земјава. Излезот е да се разговара, да добиеме подршка од Соединетите Американски држави, тие можат да направат да речем соеден притисок кај новата влада во Бугарија и да се отворат некои прашања за кои што еве три работи јас зборував, тие можеме ние да ги издействуваме ако не друго. Тоа значи дека јазикот ќе биде службен македонскиот јазик после приемот, второ идентитетските прашања да има заклучок на Советот на Европската унија дека не може да бидат основа за блокада и трето да започне процес на имплементација на пресудите од Страсбург околу правата на македонците. Трајанов вели дека СДСМ сакал да има монопол во процесот и додава дека најголема грешка е што во тој процес не била вклучена и ВМРО-ДПМНЕ. Ако се отворат навистина на преговорите, дека тие ќе добиат голема поддршка, мислам дека од тесно партиски интереси, без да водат сметка за стратешките национални државни интереси, тие отидоа со надгласување парламентот да прифатат преговорачка рамка. Еве, тоа е основа зашто сега процесот не се движи. Ништо друго. Во однос на идејата за уставни промени со одложено дејство, Трајанов смета дека во моментов нема клима за тоа да се случи.